Метео, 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 Велес, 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 Велес. Чекор пред времето. Метео Велес, 12 јули, среда, 2023 година. Ги гледаме податоците од Управата за хидрометеоролошки работи, високи температури, 38 на повеќе места, претежно дожд по Вардарието, меѓутоа, да надополнам дека исто така од Управата на хидрометеоролошки работи, тоа е податок од страницата, односно од веб профилната страна на УХМР, каде што во Воландово е измерена во 13 часот 39 степени, односно 38,9 степени, поточно 39 степени. Тоа е во Воландово. Оние црвени коцки што ги гледаме горе, тоа покажува дека цела држава е во портокалова фаза, меѓутоа, горниот тек на реката Вардар, Кумановско, Скопско, Велешко, док и Градско, доколку температурата следниве два дена се искачи на плюс 43 степени, тога веќе сме во црвена фаза, а од Гевгелија надоле према Богданци, Воландово, Гевгелија, Доренскиот регион, доколку се искачи плюс 44 степени, тога веќе се навлегува во црвена фаза. И на крајот на криштата, значи, ова е во портокалова, гранично со црвена фаза. Дали ќе биде 42, 3, 4 и не играе толку улога. Навистина многу, многу жешко. Висок УВ индекс 10,3. Во Грција УВ индексот утре и други ден ќе биде 11. Навистина многу, многу жешко и неподносливо време. Да напоменам дека некаде кај петок во попладневните часови можно е да има и појава на краткотрајна нестабилност во северните, североисточните и источните делови, Скопскиот, јужниот од Скопскиот регион, западниот Велешкиот регион, Тетовско, Гостиварско, некаде Беровско, Делчевско. Значи, да напомена дека е можно и краткотрајна нестабилност. Значи, во следните денови многу, многу жешко. Владата и одговорните дадоа препорака за да не се излегува надвор на отворено, на сонце и вработените да тој период да не работат, меѓутоа каква препорака? Ние разбираме само наредба. Значи, треба наредба, каква препорака? Од препорака многу, многу работодавци не почитуваат. Метео Велес.